Звукот на селската камбана во Муртино ги мобилизираше земјоделците од оваа село. Откупната цена на зилката од 30 паднала на 25 денари за килограм. Се собраа сред село за да протестираат оти трговците манипулирале со откупните цени. За 3 дена свалија на 35. За 3 дена свалија на 30. За 3 дена свалиш на 25. Па каква е таа цена? Каква е таа цена, бе? За урок од 10 дена 3 пати се наменене. Дали там тие пазари на иностранството што се преполнени, како инспекција ист. Само инспекцијата во канцеларијата чека први да шлопне во џеба на бала и здраво џаци. Какви пари ту? Какви човеци? Да имаш да даваш, ги очи ти искарат. Производителите на зелка од Муртино во знак на револт го блокираа пристапот до еден откупен пункт. Тврдат дека откупувачите не се придржувале кон договореното. Откупната цена до Великден да биде 30 денари за килограм. Имаше договор со министрите и откупчиите и земјоделците до Великден да држат 30 денара. Арно ја избера се един магазин е тоа што на 25. Сноши дадеа габите на 30 динара, денеско 9 сати им се јавуват на луѓето 25. Кога се сечени 90% зелките. Значи 30 динара знаеш народо, сега кажа 25. Значи не се сите магазини во едно, другите магазини се 30, а тука едениот магазин е 25. Откупувачите не сакаа јавно да кажат зошто паѓа откупната цена на пролетната зелка, но потенцира дека работат согласно принципите на пазарната економија. Немало голема побарувачка од странските пазари за струмичката пролетна зелка за да се одржува половина евро по килограм. Дел од нив најавија дека во наредниве денови нема и да вршат откуп, оти немало интерес од странските пазари.